Уште првите часови по грозоморното убиство кај Смилковското езеро, пратеничката група на ПЕИ Санджачка лига побара МВР да ги искористи сите своји потенцијали за откривање на извршителите и нивно изведување пред лицето на правдата. Очекуваме министерката Јанкуловска со неспорни докази да ги подкрепи обвинувањата против осумничените за да овозможи судот да ја утврди вистината и да ја изрече вистинската казна. И тогаш и сега баравме и сметавме дека оние кои го извршија убиството имаат име и презиме и само така можат да се третираат без оглед на нивната етничка и верска припадност. Владењето на правото мора да биде темел на државата која претендира да стане дел од евроатлантското семејство.